Добар ден. Ова е почетокот на едно од 5 последни изданија на Фактор Здравје за оваа актуелна 4-та сезона поред. Сакам да нагласам дека во живо ќе се дружиме до крајот на оваа работна недела, а во текот на август ќе имате можност да видите дел од емисиите репризно кои што одеа во оваа тековна 2014-2015 година. Новата 5-та поред сезона на Фактор Здравје ќе започне на 31 август. Но до тогаш го имаме пред се денешното издание да го одработиме, да ви ја представиме темата, гостинката и она што е актуелно во болницата од каде што таа доаѓа. Еве ги деталите. Првата информација за денешното издание на Фактор Здравје се однесува на темата интраутерин застој во растот на плодот, тема која што и денеска ќе обработиме со кој друг како не со плодност, приватна за здравствена установа, која што е специјална болница за гинекологија, акушерство и ИВФ центар за асистирана хумана репродукција. Плодност од Битола и тимот од оваа болница можете секојдневно да ги контактирате на 047 208 880, како и на нивната страница на глобалната мрежа plodnost.com.mk. Сето она што денеска го имаме, а и гостинката, ќе ви ги представам по првиот блок реклами. Ве очекуваме и вас во продолжение. Ако од овој момент сте со екипата од Фактор Здравје, добре дојде во нивно име ви посакувам и уште еднаш темата која што денеска имаме да ви ја понудиме е насловена интраутерин застој во растот на плодот. Оваа тема веќе споменав ќе обработиме заедно со тимот од Плодност од Битола, специјалистичка болница за гинекологија и акушерство и во име на Плодност од Битола, денеска само и само за вас во Фактор Здравје гостува доктор Марија Христовска, специјалист гинеколог акушер. Добар ден и добро дојдовте од Битола. Добро ли патувавте? Да, добро. Најпрвен да ви се заблагодарам за поканата за учеството во емисијата и да и поздравам сите гледачки покрај малите екрани. Благодарам во нивно име и драго ми е секогаш кога плодност ќе се спомене, покрај тоа што сте референти од една страна, од друга секогаш кога има нешто ново го презентирате и драго ми е што македонската јавност преку Фактор Здравје се запознава уште повеќе со вашата работа. Кога зборуваме за интраутерин застој на растот или пречки во растот на плодот, треба да се нагласи или би сакал на почетокот да дадеме едно видување од стручен ваш личен аспект, што представува зачнувањето, колку гестацијски недели трае и дали со самиот тест за бременост кога тој е позитивен, значи дека плодот веќе расте или тоа се случува уште порано. Значи, многу е битно уште со самото плодување на јајната клетка и односно спојување на јајната клетка со сперматозоидот, започнува активна делба на клетката, па се до создавање, значи до гестацијски сакус, понатаму развивање на ембрионот до крајот на 40-та недела. Затоа многу е битно и значајно да се знае правилниот раст и развој на плодот, за да може да се одредат одредени отстапувања од нормалата. Откако ќе знаеме, значи имаме повеќе фази на раст и развој на плодот, тоа се 3 фази: фаза на хиперплазија, кога имаме зголемување на бројот на клетките на самиот плод, потоа имаме фаза на хиперплазија и хипертрофија, каде што покрај тоа што се зголемува бројот на клетките на плодот, се зголемува и големината, значи на клетките, и во третата фаза, кога имаме фаза на хипертрофија, тогаш имаме зголемување на волуменот на самата клетка. Кога ќе знаеме сите овие 3 фази, многу точно можеме да одредиме одредени пореметувања кои се јавуваат кај плодот и во зависност од сите овие фази, односно надворешните екзогени фактори кои делуваат на пореметувањето на овие фази, можеме да ги поделиме во 3 категории, односно прва фаза, односно симетрично пореметување на растот и на развојот на плодот, втора фаза кај што имаме асиметричен развој на растот и развојот на плодот и трета фаза интермедиен која е измеѓу овие двете. Значи потребно да кажем дека во првата фаза кога имаме раст и развој на плодот, најчесто се јавуваат одредени пореметувања од пореметувања како што се хромосомопатиите, подејство на инфекции и други аномалии на плодот. Во втората фаза, каде што имаме онакво пореметување во интраутериналниот застој на растот на плодот, односно е тој асиметричниот раст и развој на плодот, тука веќе имаме, најчесто се јавува после 29-та гестацијска недела и тука најчесто имаме пореметување, значи имаме неправилно развивање на растот и развојот на плодот на сите делови од телото, така главата обично е во нормална, значи нормално се одговара со гестацијската недела, додека
абдоминалната циркумференца не одговара и значи на тој начин може да се одреди дека е асиметричен, значи кога тие две делови одредени параметри не се исти. Многу е битно за да знаеме точно што е интраутерин застој на растој на плодот, значи кога ќе знаеме сите овие параметри, треба да знаеме и дефиницијата што е интраутерин застој на растот на плодот, тоа представува неможност на плодот да го достигне својот генетски потенцијал. Зошто е битно? Затоа што голем број случаи, 40% од плодовите кои умираат интраутерино, обично припаѓаат во матката, да појасниме за гледачите, припаѓаат на овој тип на пореметување на раст и развој на плодот. Потоа исто така 50% од раѓањата кои имаат значи асфиксија припаѓаат исто така во текот на раѓањето, има каде што плодот потешко се прилагодува значи на дворешната средина одма после раѓањето, припаѓаат на оваа група на интраутерин застој во растот и развојот на плодот. Значи рековме дека има три типови на интраутерин застој и раст пореметен раст и развој на плодот. Симетричниот, асиметричниот и интермедиарниот. За асиметричниот битно да се каже дека тука најчеста причина се пореметувања кои се од страна на мајката, како што се хронични заболувања на мајката, хипертензија, диабет, значи некои автоимуни заболувања кои пореметуваат циркулацијата, односно пореметувањето на циркулацијата во матката и во постелката доведува до пореметување на растот и на развојот на плодот. Поради намалената циркулација, значи на крвта, дотокот на крв што се јавува кај плодот, имаме намалено количество, создавање на намалено количество на плодова вода, имаме хипоксија, па поради тоа овој плод значи некогаш може значи поради хипоксијата, недостаток на кислород, може да дојде и до интраутерина смрт на плодот. Затоа е битно точно да се детектира, да се диагностицира навреме ова пореметување, за правилно да се прати понатаму плодот и да се донесе одлука кога треба се заврши раѓањето. Во зависност од факторите кои предизвикуваат, кои се причини за ова интраутерин застој во растот на плодот, имаме повеќе значи од страна на мајката, од страна на фетусот и од страна на постелката. Од страна на мајката имаме повеќе, значи тоа се заболувањата кај мајката кои може да се јават, тоа се заболувања од страна на гастроинтестиналниот тракт, како што се многу често имаме во почетокот на бременоста повраќање, значи поради тоа имаме доволен лист на хранливи материи во организмот, поради тоа значи кога немаме доволно количество на хранливи материи во организмот на мајката не можат да се искористат тие и од плодот, поради тоа може да биде една од причините за интраутерин застој на растот и развојот на плодот. Потоа ако имаме други значи воспалителни процеси на гастроинтестиналниот тракт, исто така можат да предизвикат помала апсорбција на хранливи материи кај мајката, што може да доведе и до пореметување на развојот и на плодот. Потоа исто така може да се каже дека значи заболувањата како што се на срцето, кардиоваскуларните пореметувања кај мајката, поради пореметената циркулација кај мајката, исто така доаѓа до пореметена циркулација и кај плодот, и таа е една од причините кои може да се јави. Потоа пореметување, односно одредени заболувања што ги има мајката од страна на бубрезите, ако имаме значи во мокрачата да се излачува голема количество на протеини, протеините преку мокрачата се губат, па поради тоа имаме недостаток на протеини во крвта на мајката, па кој доведува последователно до значи недоволно да има протеини со кои ќе може плодот да се исхранува и да расти, да се развива како што е потребно, односно генетски да не може да постигне значи тежината која е генетски детерминирана. Многу е битно да се направи разлика помеѓу плодовите кои се со интраутерин застој на растот на плодот и плодовите што се SGA. SGA се мали плодови со мала телесна тежина, но тие се здрави плодови. А додека овие плодовите кои што се со интраутерин застој во растот на плодот, тие се со мала телесна тежина под 10 перцентила, но имаме патолошки процес кој го спречува значи растот и развојот на самиот плод. Од мајката имаме и други причини, многу често можеме да ја кажеме кај на застапени се хипертензиите, односно гестозите, значи пореметување на крвниот притисок кај мајката, во зависност од тоа дали каква е тешка, значи дали хипертензијата значи е подолготрајна во потешка форма, зависи каков ќе биде исходот и кај самиот плод, во колкав степен ќе биде тој интраутерин застој во растот на плодот. Потоа пациентки со диабетес мелитус, односно со шеќерна болест, знаеме во зависност и колкава е тежината на болеста кај мајката и тоа се рефлектира на самиот плод.
Потоа имаме гестацијски, значи дијабет кој се јавува само за време на бременоста, значи поради тоа што самата бременост е едно додатно оптеретување на мајката и онде каде што имаме генетски, значи предиспозиции, може да се јават поради бременоста да дојдат до израз и да има одредено пореметување. Но со правилната контроли на пациентките нормално, значи може да се детектира тоа и навреме да се отстрана сите тие, значи пореметувања кои можат да понатаму да предизвикаат пореметување во растот и развојот на плодот. А други пореметувања од страна на мајката кои може да бидат се колагенозите, значи анемиите, други автоимуни заболувања. Од страна на плодот може да бидат тризомиите, како што се тризомија 13, 18, ринг хромозом, потоа Тарнеров синдром, тие обично одат со намалена телесна тежина, а потоа од овие интраутерините инфекции, како што се токсоплазмозата, цитомегаловирус, рубеолата знаеме е токсична, делува ги оштетува крвните садови, поради оштетените крвни садови, пореметен протокот, па поради тоа не може да дојде доволно крв до самиот плод и тоа е причина за интраутерин застој и на растот на плодот. Значи покрај тоа битно е дека може и одредени овие мајорни што се аномалии на плодот, како што се аномалии на централниот нервен систем, на гастроинтестиналниот тракт, на бубрезите, исто така ти одат со намалена телесна тежина кај плодот. Од страна на постелката е третиот фактор, значи кој може да предизвика интраутерин застој на растот и развојот на плодот, зависно од тоа постелката дали е мала или голема. Ако е помала, пак исто така имаме помал проток на крв, значи и помало снабдување на самиот плод со сите тие хранливи материи кои му се потребни за раст и развој. Битна е локализацијата на постелката, на која страна ќе биде. Обично се смета дека латерализацијата, значи на постелката кога е на латералниот зид сместена, дека се кај ваковиот тип се јавува значи пореметен раст и развој на плодот. Потоа имаме одредени аномалии кои може да се јават кај постелката, како што се хематоми, значи карциноми, калцификати, кои исто така, значи на друг начин оштетување на самата постелка, кога е оштетена постелката, помалце може да функционира, па поради тоа имаме и пореметување повторно циркулацијата и тоа сето тоа предизвика намален раст и развој. По некоја инерција предизвикува застој во растој. Една констатација од она што го искажавте, многу прашања ми наметнавте, но сепак во интерес на времето ќе се концентрирам тоа да биде сузбиен, односно повеќе прашања за помалку време. Како една констатација може да кажеме дека сите оние родилки или мајки кои што се предиспонирани, рековте, пред се со хронични болести, на некој начин пред забременувањето или пред концепцијски треба сигурно да се советуваат со вас првенствено за да и му кажете што и како треба да се направи и она што е најважно во овој случај, мисля че не е дијагнозата, кога се откриваат и на кој начин овие интраутерини застои во растот на плодот. Точно, многу е битно да се знае мајката, значи ако заболува одредено заболување, особено од овие хронични заболувања, потребно е да се регулира притисокот кај хипертензиите, за да може значи да ја поднесе бременоста добро и плодот да може нормално се расте и да се развива. Кај жените што имаат шекер, потребно да се регулира шекерот, затоа често ние му препорачуваме контроли, значи и предконцепцијски во текот на од зачнувањето па се до крај на бременоста, редовни контроли на шекерот, затоа во протоколите е воведени ОГТ тест од 28 недела, што е задолжителен не само кај значи на сите трудници, за да може да се открие и оној латентен дијабет што се јавува скриен дијабет кој се јавува кај мајките, да може да се открие и правилно да се третира. Многу е битно точно навреме да се дијагностицира, значи интраутерин застој на растот на плодот, за да може значи да се земат соодветни чекори во понатамошниот третман, значи како на мајката која има одредени хронични заболувања, па така да го спречиме колку што е можно пореметувањето на интраутериниот раст и развој што се јавува. Значи за дијагнозата многу е битно да се знае точно гестацијската недела на плодот. Многу е добро кога пациентката знае првиот ден од последната менструација и така најлесно се одредува, но многу често кај нас, значи пациентките не се сеќаваат точно на последната менструација, па така најточно може да се одреди со ултразвук се прави мерење на плодот, односно ЦРЛ, теметртица, како што е опишано во литературата и грешката тука за одредување на гестацијската недела околу 5 до 7 дена. Но некој што деша
дешава да не може пациентката да не дојде, значи во тој прв период кога најточно се одредува гестациската недела и најмала грешка, значи ако се јави во вториот триместар од бременоста, тогаш се одредуваат други параметри, се мери бипариетален промер на главчето, абдоминалната циркумференца, ноџето, церебелумот од 20-та гестациска недела, односно малиот мозок дава точно одредување на гестациската недела. Покрај тоа, значи, тогаш со овие параметри се одредува точно, значи, гестациската недела, а додека ако пациентката се јави на крајот од бременоста, многу е добро што сега тоа многу е поретко, тогаш најточно може да се одреди со мерењето на должината на долгите куски, на фемурот, бутната куска и хумерусот. Покрај ова многу е битно, значи, се направени посебни табели во зависност од авторите, се мери телесната тежина на плодот и секој имаат различни параметри фатено, според телесната тежина има исто така одредени графикони на која недела, значи, гестациска одговара плодот. Покрај тоа многу е битно за одредување на интраутерин застој во растот на плодот и мерењето на плодовата вода. Утврдено дека ако најголемиот джеп на плодова вода е помало од 2 см или пак афи, тоа е, значи, индекс што се мери збир, ако го поделиме утеросот на 4 квадранти, се мери, значи, во секој квадрант најголемиот джеп со плодова вода и се добива збир на плодова вода, тој е наречен афи. Ако тој афи индексот е помалце од 5, значи тоа станува збор за олигохидрамниот. Значи, понатаму ќе кажеме олигохидрамниот какви, значи, последици може да предизвика на самиот плод, значи еден од знаците кој може да не укаже дека има пореметување во растот и развојот, исто така и доплерите. Значи, во најново време со современите апаратури многу добро се мери протокот низ умбиликалната вена, протокот низ артерија церебри медија, значи крвните садови во мозокот, потоа се мери дуктус венозус, еден многу мал крвен сад кој е многу битен и со кој може со одредување на неговите параметри точно може да знаеме кога треба да се прекине бременоста во интерес на плодот. Значи ние стално сакаме плодот да достигне, значи, до крајната гестациска недела, колку може подолго да биде во матката и да биде зрел, но имаме ситуации кога тоа не смееме да си го дозволиме затоа што поради хипоксијата, хемоконцентрацијата што се јавува плодот може, значи, да угине во самата матка и точно треба се знае времето кога да се прекине бременоста, а сепак, значи, да биде во интерес на плодот, значи и мајката секако. И мајката секако. Благодарам за овој дел од разговорот. Во продолжение ќе зборуваме што после дијагнозата и како третман нудите за интраутериниот застој на растот на плодот. Малку освежете се, а вие, почитувани гледачи, исто така имате право на тоа не само во време на паузата на Фактор здравје, туку додека не следите, а вашите јавувања и контактот со вас го очекуваме во продолжение на емисијата. Продолжуваме денеска во Фактор здравје со темата интраутерин застој во растот на плодот, а оваа тема денеска ви ја доближуваме преку гостувањето на доктор Марија Христовска, специјалист гинеколог акушер, која зборува во името на приватната здравствена установа, специјална болница за гинекологија и акушерство и ИВФ Центар за асистирана хумана репродукција, плодност од Битола. И уште еднаш еве го контактот со оваа веќе референтна институција 047 208 880, како и на нивната страница на глобалната мрежа plodnost.com.mk или директно во нивните простории можете да се информирате, советувате и закажувате термин за сето она што ве интересира. И доктор Христовска, дозволете ми уште еднаш и гледачите да ги повикам, телефонските броеви ги имате на вашите мали екрани, а јас и вербално да ве потсетам, тие се 6091-924 и 6091-925. Кога ги отворивме, би рекол сите карти, ајде да заиграме на она што е актуелна по однос на дијагнозата. Кога ќе се утврди или кога имате веќе ваква предпоставка дека е интраутерин застој во растот на плодот, дали веднаш медикаментозно или давате некој третман или терапија, или го следите првенствено текот на плодот и на мајката? Значи многу е битно самото, значи, третирањето на самата и пациентка и плодот правилно да се диагностицира, да се детектира. Менаџментот понатаму зависи од состојбата, како на мајката, така и на плодот. Значи кога имаме живото загрозувачка состојба за мајката, секако првен обрнуваме, значи гледаме да спасиме животот на мајката. Многу често тоа се јавува кај хипертензиите, пореметувањето, значи со притисокот кој може да дадат
алестози, тие се многу драматични состојби со преекламтични напади, значи многу за среќа имаме многу поретко со правилните контроли што се прават кај трудниците и правилната терапија. Тогаш секако гледаме да се заврши бременоста во интерес на мајката. Доколку животот на мајката не е загрозен, тогаш се оди тогаш гледаме да се направат, значи се прават одредени контроли и колку што е можно, значи поќе да стигнеме до гестациската недела на плодот, значи да биде зрел плодот, но при одредени ситуации кога значи немаме можност таква со пратењето на овие сите параметри што се гледат, тогаш мора да се заврши раѓањето без разлика во која гестацијска недела е плодот. А што е битно, значи имаме одредени фактори надворешни, значи кои влијат како што се пушењето, алкохолот, на малата телесна тежина кај мајката и тие гледаме ако постојат, значи како ризик фактори да се отстранат. Значи се отстранува пушењето, се отстранува алкохолот, гледаме жената да мирува, се дава одредена терапија и се хоспитализира жената што има притисок, потоа жената што има диабет, гледаме да го регулираме диабетот. Многу е битно дека во овие сите третмани ние во прегледите и во пратењето на растот и развојот на плодот имаме мултидисциплинарен пристап, односно се советуваме со нефролози, нашите пациенти ги спраќаме значи на нефрологија, а оние што имаат пореметување со притисокот и пред бременоста, значи имаме некојаш потешки случаеви, тие мора да одат во консултација со нефролог, а потоа пациентите што се со шеќер, значи исто така ги спраќаме на ендокринолошката клиника и со заедна соработка успеваме значи да бременоста да се заврши во интерес и на мајката и на плодот, значи да добиеме дете што е здраво и за живот способно, без одредени последици понатаму во животот. Што треба да се прави понатаму? Значи, кај овие откако ќе се утврди дека имаме одреден пореметен во раст и развојот на плодот, се прават поинтензивни контроли. Значи, на мајката се гледат на 2 недели контролите, правиме ултразвук, значи нехо се гледа плодот како расте и напредува, како напредува со тежината, потоа се прави, се гледа биофизички профил на плодот, потоа ќе објасниме што значи тоа, се мери плодовата вода, се прават доплери и на тој начин добиваме комплетна слика каква е состојбата на плодот. Во биофизичкиот профил при самиот ултразвучен преглед се гледа движењето на плодот, значи тонусот, движењето, флексија, екстензија на рачињата, дишните движења што ги прави плодот, потоа се прави нон-стрес тест, односно ЦТГ наречено, се гледа значи какви се реакциите на плодот со помош на тој апарат, каде што добиваме еден запис исто како ЕКГ-то што се прави кај возрастните, овде ЦТГ се прави запис на работата на срцето на плодот преку абдоменот на мајката, точно. И значи многу е битно се прават и доплерите, рековме, и се мери плодовата вода. Покрај биофизичкиот значи профил, битно е да се каже дека имаме одредени градации, значи до кога треба да биде, кога е тој биофизички профил добар, кога не. И сумирано од сето ова можеме да утврдиме значи дали плодот може понатаму значи да расти, да се развива, дали може да оди или мора да се прекине бременоста. Доплерите исто така се многу битни. Го мериме протокот на умбиликалната артерија. Тоа значи да се каже дека отпорот како што расте плодот, отпорот на умбиликалната артерија се намалува, односно дотокот на крв кај плодот е поголем. Ако имаме пореметување во овој проток, значи очекуваме дека ќе се јави пореметување, односно во растот и развојот на плодот. Потоа исто се прати, рековме претходно, протокот на артерија церебри медија. Добро е да се каже дека значи протокот на артерија церебри медија во диастола е многу низок, но кога имаме вакво пореметување во растот и развојот на плодот, организмот гледа тоа да компензира, па протокот тогаш се зголемува. Значи тој е еден од параметрите дека значи тука нешто се дека укажува дека има некој патолошки процес кој може да даде понатаму пореметувања. Потоа многу битно имаме одреден сооднос помеѓу артерија церебри медија и умбиликалната артерија, кој ни кажува до кога точно значи треба тој сооднос не треба да биде помеѓу пулсативниот индекс на артерија церебри медија и на умбиликалната артерија се одредува и односот значи ако е помалку од 1,5, значи ова постручно малце за колегите, мада што секако сега ова моментално е тренд и сите се информирани сега мора да се објасни на пациентките, тогаш
потребно да се заврши раѓањето. Многу е битно и протокот на дуктус венозус. Ако имаме пореметен проток, односно нема проток за време на диастола. Знаеме дека срцето кога се контрахира, тоа се нарекува систола, а кога се полни со крв е диастола. Во тек на таа диастола треба да има проток низ крвните садови. Ако нема проток, веќе е знак прашалник, значи треба се замислиме, значи дека има некое одредено пореметување. А додека имаме за време на диастола враќање на крвта наназад, тоа е знак дека мора одма да се заврши бременоста, бидејќи може да го изгубиме плодот. За момент уште еднаш сакам да ве повикам вас, кои што сте ова попладне со Фактор здравје, да се јавите на еден од двата понудени телефонски броеви. Се разбира доколку имате интерес да поставите прашање или да споделите некое лично искуство со нас, и пред се со гостинката доктор Марија Христовска, специјалист гинеколог акушер од приватната здравствена установа специјална болница Плодност од Битола. Она што го зборувате и кога рековте имате диагноза и утврдено е дека има интраутерин застој во растот и развојот на плодот, кажете ми покрај месечните контроли кои што се нормални, рековте дека тие се интензивираат на 2 пати месечно, и при тоа кажете ми дали кога веќе ќе се утврди и кога ќе се надмине таа ситуација и кога конечно плодот ќе се роди, имате здраво бебе, дали на некој начин во текот на животот тоа носи последици заради тој интраутерин застој или веќе се анулира со самиот процес на раѓање? Па со самата етиологија, значи, односно сите овие причини кои ги наведовме претходно, кои доведуваат до интраутерин застој на растот и развојот на плодот, значи имаме веќе ризик да се роди дете каде што е зголемен и морталитетот и морбидитетот. Значи можеме да кажеме дека автоматизам не значи дека тоа ќе се случи, не мора да значи, но мора да статистиката покажува дека 50% значи морталитетот, причина за морталитетот е интраутерин застој во растот на плодот, интраутерина, додека 20% во неонатолошкиот период, значи откако ќе се породи самото бебе, но затоа е многу битно откако ќе се роди да се знае за какво бебе станува збор, да е диагностицирано, навреме третирано, да се роди во одредени услови, значи да е припремен цел тим таму каде што ќе се одвива раѓањето, бидејќи знаеме дека овие сепак се народски кажано измачени бебиња, значи со намалени резерви, па поради тоа потребно е да се прифатат одма, кога ќе се знае значи за каков плод станува збор. Значи можам да поздравам нашиот тим од педиатри, се добро обучени, спремни, одма го прифаќаат, прават одредени анализи и се регулираат сите тие, значи гледат да се отцрнат сите овие, ако имаме електролитен дисбаланс, кај ни се јавува често и хипогликемија, па така на тој начин да се овозможи полесно прифаќање на бебето, за да му се овозможи подобар да се привикне на околината, на дворешната околина, па тоа е многу битно на почетокот за понатаму да има правилен раст и развој. Но се знае, значи ради причините, затоа што рековме имаме инфекции, значи кои се вуваат, кои се причина за ова настанување, потоа конгенитални аномалии, во одредени ситуации, значи не можеме да направиме ништо затоа што има пореметување уште во самата органогенеза на почетокот, како што се кави симетричните, кога имаме хиперплазија, значи во првата фаза на развој на плодот, тогаш веќе имаме пореметувања кои значи не можеме да ги отстраниме со самото раѓање, онам каде што имаме тризоми, Едварсов патау, кај што имаме аномалии, тие се веќе вродени, тука не можеме да направиме ништо, додека и кај оние асиметричните каде што имаме одредени значи полесни, значи индикации, еве на пример каде што може да се третираат и може да се постигне еден успех, значи тука секако правиме се од себе како нашиот тим па и тимот на педиатрите и сегде во светот се знае дека тие се ризични бемиња. Потребно е значи интензивна нега и мониторинг, може некош да бидат и во интензивна нега, во инкубатори зависно од гестациската недела и така. Во секој случај, значи за нас е предизвик едно такво дете да биде истретирано како што треба и да биде здраво, право и да представува радост за своите родители. И уште неколку кратки прашања ме интересираат практични во смисла на тоа што е со оние кои што веќе имале една бременост, значи имаат едно бебе, едно дете, што ако понатаму во текот на бременоста се случило со првото дете да имаат ваков застој, дали тоа значи по автоматизам или зголемен ризикот кај тие мајки кај втора, трета бременост? Но ќе го оставиме одговорот по првото јавување, да слушнеме кој е со нас ова попладне. Добар ден. Ало, добар ден, повелете. Добар ден, дали се слушаме? Да, ве слушаме, господине. Повелете со вашето прашање. Во програма ли сум? Да, во Фактор здравје, повелете со прашање. Да, поздрав до емисијата, поздрав до гостинката. Ви благодарам. Имате ли прашање или некое ваше лично споделување на... Да, лично искуство и повелете, прашање. искуство, до гостинката.
Многу сум изненаден од познавањето на докторката за проблемите кардиоваскуларни што ги третира во клиниката Плодност. И сакам да ја прашам дали имаат специјалист, натален кардиолог кој што ги следи плодовите во време на бременост во оваа клиника. Добро. Благодарам за вашето прашање. Да. Да, секако имаме соработка, значи ние сме отворени стално за соработка и имаме се прават исто така тие значи скрининзи за срце, фетална ехокардиографија, што многу битно за за откривање на одредени аномалии, исто така и се многу битни кои може да предизвикат прометување во растот и развојот на плодот. Значи имаме специјалист доктор Илијана, значи која има соработка вклучено со нашата болница и супер соработуваме и една можам да кажам од најдобрите значи кардиолози во Македонија, во ние поздравувам. Да, и само кратко уште одговор на моето претходно прашање, кај жени реков кои што при првата бременост имале ваков интраутерин застој, дали по автоматизам значи дека тоа би се повторило или само големен мониторинг или контроли се вршат таму? Значи вака, во зависност од при која бил причината за интраутерин застој во растот на плодот, битно е значи дали ќе може да се јави понатаму или не. Онаму каде што сме имали инфекции, значи тогаш не мора да значи дека ради таа причина, значи што била во првата бременост, не значи дека ќе имаме пореметување исто такви инфекции за втората бременост, но онаму каде што имаме хронични заболувања кај мајката, значи многу е почесто, значи почесто може да се јава такви интраутерини застој во растот и развојот на плодот. Во секој случај кога знаеме со што се содруваме, значи секако се преземаме одредени мерки и се третираат пациентките и пред значи зачинувањето и после тоа пациентите си знаат. Сега во денешно време со помош на интернетот се информирани за сите исследувања што се прават. Значи нас не е многу мило затоа што кога кажуваме и се зборуваме со нив, значи тие веќе знаат за што се зборува. Го потврдувате. И многу, да, и многу значи имаме многу добра соработка, на тој начин имаме многу голем успех. Да, ви благодарам уште еднаш за вашето гостување денеска што дојдовте од Битола во Скопје. Носете поздрави до колегите во Плодност и уште многу здрави бебиња и насмевки на нивните родители да донесете. Благодарам ваше ме поканивте и поздрав до сите пациентки и гледачите покрај малите екрани и еден апел на сите трудници, значи да си прават редовно контроли, не само што се прават овие скрининзите во први и втор триместар, значи многу е битно да се прати растот и развојот на плодот и понатаму, значи после 20-та гестацијска недела, бидејќи на тој начин многу често после 20-та гестацијска недела се утврдуваат овие интраутерини застој во растот на плодот, да можат навреме да се детектираат, да се диагностицираат па и да се третираат. Да, уште еднаш ви благодарам доктор Христовска. Доктор Марија Христовска, специјалист гинеколог акушер, беше денешна гостинка во Фактор здравје и последната информација за денеска е телефонскиот број на болницата Плодност од Битола заради контакт и ваша понатамошна комуникација со нив 047 208 880. Ви благодарам на вниманието и се гледаме повторно утре. Пријатно.